Времето на чекање на камионите со кои од земјава се извезува лесно расиплива стока на граничните премини Табановци и Богородица ќе се намали двојно и нема да биде подолго од час и половина. Со новиот протокол кој стапи во сила се воведува 24-часовен слободен коридор за приоритетните производи кои одат за извоз, како што се жива стока, стока во свежа состојба и опасни материи, со дополнителна лента за движење, наместо до сегашните 4 часа, кои важеа само во доцните ноќни часови од 21 до 1 часот. Сметаме сите заеднички дека тоа треба да е системски поставено, дека нема никаква пречка со дополнителни напори и интервенции човечки на самите институции да возможиме 24-часовен проток на стоката, без да има потреба од никакви контакти и комуникации, туку да биде решено системски и да и сите извозници знаат дека ова прашање е на некој начин регулирано и дека има приоритет. Од Бирото за јавна безбедност најавуваат дека на граничните премини ќе настапуваат координирано со царинските и инспекцијските служби. За оваа цел ние во Министерството за внатрешни работи сме подготвени да го зголемиме бројот на извршители на полициски службените на самите гранични премини, се со цел да бидеме поефикасни во спроведувањето на туку што подпишаниот протокол. 24-часовниот коридор е на барање на деловната заедница, која сега ќе ги избегне подолгите задржувања на граничните премини. Транзитните документи ќе можат да се отварат дури и во внатрешните испостави, за да можат што побргу да ја поминат граничната линија. Бенефит од ова олеснување ќе имаат главно извозниците на прехранбени земјоделски производи, тие да станат по-конкурентни на странските пазари. Зошто досега не беше подписан ваков протокол, односно зошто досега не постоеше